Ова лекција ќе се запознаеме со MapReduce алгоритмот како основа за паралелна обработка на големи количества на податоци. Во денешно време сведоци сме дека од најразлични извори се генерираат многу големи количини на податоци кои што некаде треба да бидат сместени и после тоа да бидат обработени за да се екстрахираат соодветните корисни информации од тие податоци, така да досегашните технологии со кои што сме се запознале, како што се релационите бази на податоци, генерално не можат да се снајдат со огромно количество на податоци и истите тие да ги обработуваат. Па затоа, тука на сцена доаѓа MapReduce начинот на обработка на податоци, кој што работи во дистрибуирана околина и генерално е основата на поголемиот број на NoSQL бази на податоци, значи поголемиот дел на операции кои што се имплементирани во ваквите бази на податоци, генерално во позадина функционираат на MapReduce алгоритмот. Ке видите, MapReduce алгоритмот е всушност една елегантна и едноставна алатка која што имплементирана во дистрибуирана околина ви нуди мноштво на можности кои што може вие да ги користите при решавање на одредена категорија на проблеми. Е сега за каков тип на проблеми станува збор, ке видиме во текот на предавањето. Значи, оваа лекција ќе ја започнеме со скалабилност на податоци, значи ќе се запознаеме што представува скалабилноста на податоци и потоа ќе преминеме на MapReduce дистрибуираниот модел за решавање на проблеми. Значи ќе видиме основата на MapReduce-от, ќе видиме неколку примери кои што може да се решат со MapReduce, конкретната имплементација која што е универзална за MapReduce како псевдокод ќе ја дадеме. И на крајот од лекцијата ќе се запознаеме со дистрибуираните фајлови системи, односно кластерските архитектури кои што во денешно време ги користиме за масовна обработка на големи податоци. Кога станува збор за скалабилноста, генерално скалабилноста како поим се спомнува уште со воведувањето на компјутерските технологии за процесирање на податоци. Така да скалабилноста може да ја гледаме на од два различни аспекти. Едниот аспект е оперативниот аспект, а другиот аспект е алгоритамскиот аспект. Кога станува збор за оперативниот аспект, значи што имаме во минатото со појавата, значи со на релационите бази на податоци, значи таа била потребата која што се јавила, значи поентата била да имаме податоци кои што со тек на време би растеле и сега работата е тие податоци не може да се сместат целосно во работната меморија за да се обработуваат и да се манипулираат од страна на апликациите, па затоа тука го имаме дискот на помош, така да податоците се чуваат на диск и парче, по потреба тоа што треба да се обработува, се пренесува од дискот во главната меморија, таму се обработуваат податоците и по потреба, доколку треба, податоците можат да се вратат назад на дискот. Во денешно време имаме еден друг тип на оперативна скалабилност. Значи, ако предходното, значи, оно што го имаме во минатото, може да го нарекуваме вертикална скалабилност, каде што скалабилноста би зависела од капацитетите кои што ги има машината. Значи, ние ако сакаме да ги зголемиме перформансите, односно да ја зголемиме скалабилноста, ќе купиме повеќе RAM меморија, поголеми дискови и на тој начин ќе обезбедиме поголем капацитет за складирање и обработка на податоците. Меѓутоа, сето тоа има одредени лимити, односно граници. Знаеме дека во денешно време околу 16 гигабајти е RAM меморијата на стандардните компјутери кои што се купуваат, а додека хард дисковите одат до терабајт меморија и генерално тоа е она ограничување кое што го имаме во
моменталните компјутерски компјутерски конфигурации. Па затоа во денешно време се оди на еден друг тип на скалабилност, а тоа е хоризонталната скалабилност. Значи, хоризонталната скалабилност вика, јас можам да применам и илјадници ефтини компјутери, кои што ќе бидат помеѓу себе поврзани во некој дистрибуиран систем, и сега податоците ќе се дистрибуираат, односно ќе се сместуваат на тие најразлични компјутери кои што влегуваат во составот на таа мрежа, и секој од тие јазли ќе служи како посебна единица за обработка и складирање на податоците. И нормално сега, доколку проблемите можат да се решаваат дистрибуирано, односно решенијата на подпроблемите да не зависат од решенијата на другите подпроблеми кои што во позадина се решаваат. Значи, хоризонталната скалабилност во денешно време, значи, може да ја примениме на таков тип на проблеми. Значи, како што кажав, оперативно ако гледаме, имаме вертикална и хоризонтална скалабилност. Значи, вертикалната е ограничена со капацитетите на компјутерската конфигурација, додека хоризонталната не неограничува. Значи, ние во таа мрежа може да ставаме колку што сакаме компјутерски јазли и во принцип може бесконечно множество на податоци да ги организираме и да ги манипулираме на тој начин. Алгоритмски гледано, значи, во минатото, генерално, доколку имаме N податочни ставки, крајната цел, тоа што ве учевме и во алгоритми и структури на податоци, беше да се направат алгоритми кои што ќе манипулираат со таквите податоци, при што таквите алгоритми не смеат да имат експоненцијално време на извршување. Генерално, кажавме дека ќе бидеме задоволни со полиномно време на извршување, односно типот на алгоритмите да биде од класата на комплексност N на M, каде што M е некој мал број, например 2, 3 или 4, меѓутоа ќе ги избегнуваме оние алгоритми кои што би имале X на N, каде што N е големината на податочните ставки. Зошто? Затоа што поентата е да може да обработуваме големо количество на податоци, кое што со текот на времето евентуално би растело уште повеќе, така да ако експонентот на алгоритмот е редот на големината на податочните ставки, во тој случај алгоритмот нема да биде добар. Во денешно време, бидејќи имаме дистрибуирано процесирање на податоците, ако имаме на располагање K независни компјутери или јазли кои што ги обработуваат податочните ставки, така да овие алгоритми во денешно време се извршуваат во класата на комплексност N на M врз K, каде што K е бројот на компјутери, и ова е релативно големо, така да во денешно време викаме дека полиномните алгоритми би требало да можат да се паралелизираат, и нивното паралелно извршување, и текако ако K е релативно големо, ќе ни убрза времето на извршување на самите алгоритми. Е сега, за брзо време, значи во многу скоро време, веќе и ги имаме како наговестување ваквиот начин на обработка. Значи, N-те податочни ставки, кога станува збор за огромни количества на податоци, значи ако го земиме, например, големиот телескоп за синоптичко наблюдување, кој што генерално снима околу 30 терабајти на вечер од небото, односно звездите кои што ги снима, значи кога ќе земиме еден временски интервал, може да предпоставите за колкаво количество на податоци станува збор, така да во многу блиска иднина, бидејќи ќе имаме огромни количества на податоци, алгоритмите ќе се стремат да бидат на така наречени стримувани податоци. Односно, стримуваните податоци би значело дека
ако е неколичеството на податоци, отприлика во едно изминување би требало да се изминат податоците и да се направи некаква структура, нешто налик како дрво структура, стеблеста структура, каде што после со логаритам n би ги изминале, односно би ги обработиле податоците и генерално ваквата класа на алгоритми би припаѓала во n по логаритам од n класата на комплексност. Сега знаете кога ова n е многу големо, логаритмот од n не би бил нешто кој знае колку голем број. И генерално треба да се знае дека значи, кога проблемите се такви, односно може да припаднат во таа категорија на стримувани податоци, генерално вие може да размислите да изградите такви алгоритми каде што генерално податоците би се гледале, би се земале некои карактеристики од самите податоци и тие карактеристики после би се обработувале за да може да се стигне до крајниот резултат. Значи, кога станува збор за скалабилноста, ги видовме кои се можностите. Е сега да видиме кои се типовите на проблеми кои што може да подлежат на такви хоризонтални скалирања на податоците. Ако го видиме првиот пример на пронаоѓање на ДНК секвенци кои што се совпаѓаат со некоја секвенца која што ни е од интерес. Проблемот би бил следен. Значи, дадено ни е множество ДНК секвенци, ќе предпоставиме дека секоја од овие ДНК секвенции е некој стринг кој што се состои, например, од 30 до 70 карактери. ДНК секвенциите знаете дека се всушност стрингови составени од азбука од 4 букви, тоа се G, A, T и C, тоа се базните парови од нуклеотидите кои што ги кодираат ДНК секвенциите. И сега проблемот кој што би го поставиле, најди ги сите секвенции кои што се еднакви со секвенцата GATTAC, GATATTA, да не ја читам, ја прочитав веќе целата, меѓутоа понатаму која ќе одиме во примерите, неколку букви само ќе спомнуваме од оваа секвенца. И сега, ако ја земеме колекцијата на ДНК секвенци, значи, ние може да гледаме рандом, да ги земаме едно по едно, не мора секвенцијално, туку сите секвенци, и во еден момент може да стигнеме до секвенцата која што одговара на она што го бараме. И генерално тоа би бил првиот пристап кој што ќе го видиме како решение на овај проблем. Значи, ако ни е дадено множество од 50 на ДНК секвенци, во временскиот момент 0 се проверува првата ДНК секвенца. Значи, ако првата ДНК секвенца е TACCTG и така натаму, дали ова е еднаква со GATTA и така натаму секвенцата која што ни е од интерес, нормално гледате дека веќе имаме одстапување уште во првите карактери од секвенцата, така да овдека резултатот е не. Следно што треба да направиме е да ја провериме втората секвенца. Значи, втората секвенца почнува со C. Така да C е различно од G, повторно гледаме дека и оваа секвенца не е она што го бараме, па продолжуваме со третата, четвртата и така натаму, се додека не стигнеме во одреден момент до онаа секвенца која што ја бараме. Така да, например, ова е случајно ставено, на 17-та позиција ја имаме баш конкретната секвенца која што не интересира и тука одговорот ќе биде да. Евентуално може да продолжиме до крајот од множеството од ДНК секвенци за евентуално да изброиме колку пати се појавува оваа секвенца која што ни е од интерес и нормално овдека секогаш резултатот ќе биде да, не, во зависност од тоа дали сме ја пронашле секвенцата или не. Значи, ова е секвенцијално пребарување на сите ДНК секвенции. Знаеме од алгоритми и структури на податоци, значи, ако вкупно имаме 50 записи, значи, ние треба да направиме 50 споредби и нормално, бидејќи овдека станува збор за еден for циклус, кој што ги изминува сите секвенции, всушност имаме една функција која што проверува дали тековната секвенца е еднаква со она секвенца која што ја бараме, комплексноста, бидејќи станува збор за еден циклус, комплексноста на алгоритмот ќе биде од редот O од N, или ова е линеарен алгоритм. Е сега, прашањето кое што ќе го поставиме тука, дали може подобро од ова?
Одговорот би бил следниот. Значи, ако ги сортираме ДНК секвенците, значи, предходно, ја земаме колекцијата од 50-тина ДНК секвенци и всушност, почнувајќи од првата буква, ги подредуваме по растечки или опаѓачки редослед. Не е битно, значи некако ги сортираме секвенците и во тој случај добиваме ново множество од ДНК секвенци, каде што редоследот на ДНК секвенците не е сортиран според карактерите од стринговите во ДНК секвенците кои што се појавуваат во нивниот редослед. Е сега, кога имаме вака сортирано множество од ДНК секвенци, дали може да направиме малку поинтелигентен алгоритм за пребарување? Нормално дека може да направиме, тоа го знаеме и од алгоритми и структури на податоци, значи во ваквиот случај, кога ни се сортирани податоците, може да се примени алгоритмот на бинарно пребарување. Како функционираше алгоритмот на бинарно пребарување? Значи, за дадена колекција од податоци, се бара средниот елемент, односно низата или колекцијата се дели на два дела, од почетокот до средината и од средината до крајот на низата. И всушност тој средишен елемент е всушност маркерот преку кој што одредуваме дали ќе пребаруваме во едната, односно во левата половина или во десната половина, односно на овој начин ние всушност исфрлуваме половина од податоците во кој што знаеме дека сигурно податокот кој што го бараме не се наоѓа. Или, ајде да видиме, значи повторно ја бараме GATTA секвенцата и така натаму, значи нашата сега сортирана секвенца од, односно низа од ДНК секвенци, на средината ја има секвенцата CATTAC и така натаму, значи бидејќи CATTAC и така натаму е помало од GATTA, значи првите пет ке ги кажувам, генерално ова значи дека левата половина е непотребна. Значи, ние ја отфрламе таа половина од низата, значи кратиме половина од податоците, ако сме имале 50, всушност во 25, во првиот чекор, во 25 од податоците би требало да пребаруваме. Е сега, новата низа почнува од средината, завршува на крајот. Повторно, рекурзивно ја извршуваме процедурата. Ја бараме сега новата средина, значи тоа би било на 75% ако ги гледаме од почетокот до крајот сите можни податоци. Значи гледаме на 75% GGATA, значи GGATA е поголемо од GATAC и така натаму, така да десната половина сега ни е непотребна и не изеја филтрираме, значи ни треба сега само левата половина од податоците или ако гледаме од почеток, значи левата четвртина од податоците. Значи во секоја итерација ние по половина намалуваме од остатокот од низата што ни останало. Значи повторно делиме на пола, доаѓаме до друга секвенца која што е помала од онаа секвенца која што ја бараме, па сега нормално левата половина ја отфарламе, ни останува само десната половина, одиме на пола и всушност гледате на оваа половина, го погодуваме податокот кој што го бараме, значи ја наоѓаме ДНК секвенцата која што ни е од интерес и гледате дека во три итерации сега алгоритмот завршуваше, значи 3-4 итерации, значи имаме 50 записи и отприлика ни требаат 4 споредби за да го најдиме, односно да одговориме дали податокот го има или го нема во низата од ДНК секвенци. Значи ваквиот алгоритм на пребарување сега припаѓа во класата о големо од логаритам 1 со основа 2. Зошто основа 2? Затоа што во секоја итерација ние делиме на пола, на пола и така натаму. Така да гледате со една реорганизација на податоците, значи со вметнување на еден чекор на сортирање на податоците, и те како може да се зголеми ефикасноста на извршување на самиот алгоритм. И всушност на овој начин работат релационите бази на податоци. Значи, кај релационите бази на податоци, генерално овдека не станува збор за логаритам од n со основа 2, туку овдека двојката се заменува со некоја
поголема вредност, затоа што всушност индексот кој што се гради над ваквиот ваквата низа од податоци, која што е всушност датотеката во која што се чуваат самите податоци од релационата база на податоци, е изграден во форма на B плюс дрво, а знаеме како функционираат B плюс дрвата, значи степенот на јазелот е поголем од 2, значи имаме повеќе гранки кои што излегуваат од секој од јазлите и нормално во секоја итерација ние кратиме со многу поголем степен од 2 и нормално стигнуваме до релативно, за релативно брзо време до бараниот податок, дури и доколку станува збор за огромно количество на податоци кои што се складирани во самата датотека. Овај слайд го имавме и во предходните предавања. Значи, релационите бази на податоци генерално се добри за решавање на проблемите од типот на пронаоѓање игла во сено. Значи, што значи пронаоѓање игла во сено? Значи, ние секогаш од големите податочни множества, значи тоа се табелите во кои што се сместени податоците, во секоја итерација ние земаме малечки парчиња, значи оние каде што најверојатно би се наоѓал податокот и после тоа, тоа малечко парче само го обработуваме и одговараме дали го има податокот или не. И генерално ваквиот начин на решавање на проблемите всушност ни обезбедува на старомодна, да не кажам, скалабилност или скалабилност по вертикала, каде што всушност податоците од дискот се пренесуваат во RAM меморијата, зошто? Затоа што генерално земам малечки парчиња од податоците и прашањата кои што се поставуваат во релационите бази на податоци скоро секогаш завршуваат без разлика на големината на податочното множество. Значи, ова го знаеме од релациони бази на податоци. Во одредени ситуации, ако базата на податоци, например, пристапува до некоја колона, односно до некој атрибут кој што не е клучен, во тој случај, вие во рамките на базата на податоци може да изградите индекс кој што ќе представува ништо друго, току B плюс дрво кое што ќе се постави врз некој од атрибутите. Еве го изразот за креирање на индекс. Значи, create index, името на индексот, он која табела и која е колоната од табелата на која што се поставува индексот. Така да, ако станува збор за табелата sequence и колоната seq, во тој случај врз оваа колона ќе се постави индекс на структура, која што секогаш ќе се користи кога ќе го напишам ова SQL прашање. Значи, select seq from sequence where seq еднакво на GATTA и така натаму, значи секвенцата која што ја бараме. Значи, ако не е направен индексот, генерално би се користело она линеарно, односно секвентно пребарување, каде што една по една од секвенците ќе се проверуваат, а додека ако е индексот генериран, тогаш што индекс автоматски се користи и се применува нешто налик бинарно пребарување алгоритмот, меѓутоа се прилагоден на соодветната структура. Така да гледате, во релационите бази на податоци, на овај начин се обезбедува побрз одговор доколку бројот на податоци почне релативно брзо да расте. Меѓутоа, ајде сега да разгледаме еден друг пример. Значи, повторно нека ја имаме колекцијата, односно низата од ДНК секвенци, кое што ни е дадено. И сега проблемот кој што се бара од истово податочно множество да генерираме ново податочно множество со ДНК секвенци, при што во новото податочно множество со ДНК секвенци ќе се задржат само првите N базни парови од секоја од секвенците. Така да, ако ја земиме првата секвенца TACCTGCCGTAA, ако N е 5, ние ќе ги земиме само првите 5 базни парови од секвенцата, значи само TACCT ќе земиме. И ова треба да се примени, значи процедурата на отсекување на ДНК секвенците се применува за секоја од секвенците во колекцијата со ДНК секвенци. Значи, во првата итерација се зема првата ДНК секвенца, се пресекува и ова TACCT се запишува во новата колекција.
Потоа одиме на втората ДНК секвенца, значи таму имаме CCC и така натаму, значи првите пет карактери се 5C букви, па потоа одиме на третата, четвртата и така натаму, значи кога ќе стигнеме во одреден момент, значи GATTA, CG и така натаму, ќе се трансформира во GATTA, па повторно ги изминуваме сите, се додека не стигнеме до последната секвенца и таа секвенца повторно се сечат пет карактери и се запишуваат на соодветната позиција. Значи имаме 50 на секвенци, добиваме нови 50 секвенци кои што се состојат од N базни парови користејќи ја првата низа од ДНК секвенци. И нормално сега овдека повторно прашањето ќе биде, значи претходниот алгоритм кој што го видовме е од редот на комплексност O големо од N, каде што N ми е вкупниот број на секвенци кои што ќе ги анализираме. Значи, дали може ова да се направи поефикасно? И нормално, прво нешто што ќе ни отиде на ум, по аналогија од она што го видовме во предходниот пример, ајде да пробаме повторно да ги сортираме секвенците. Значи, почетната низа од ДНК секвенци ја сортираме, ја добиваме сортираната низа од ДНК секвенци. Дали вака сортираната низа од ДНК секвенци ќе ми обезбеди поефикасно пребарување? Односно, поефикасно решавање на проблемот на одсекување на ДНК секвенците. Не. Значи, зошто не? Затоа што повторно, без разлика дали се сортирани или не се сортирани податоците, јас морам секоја секвенца посебно да ја анализирам и да ја обработувам, за да ги земам првите N базни парови, односно, подстрингот, кој што почнува од почетокот и завршува на ентата позиција од секој од ДНК секвенците. Така да овдека, значи, сортирањето не ми врши работа. Прашањето кое што го поставуваме, дали може да најдеме поефикасно решение на овој проблем кој што ни излезе сега пред нас? Генерално, ако подразмислиме, значи, оној старомоден начин, значи, ако правиме помошни структури, кои што сега би биле нешто налик индекси, нема да ни завршат работа. Меѓутоа, овај проблем е проблем на, значи, секое сечење на ДНК секвенците е независен проблем сам за себе од останатите. Така да и да пробаме ова податочно множество од 50-ти на ДНК секвенци да го поделиме на ка податочни множества, кои што во нашава ситуација, ако ка е еднакво на 7, значи, отприлика по 7 ДНК секвенци ќе се најдат во секој од овие подмножества кои што ги креиравме. Зошто креиравме 7 подмножества? Затоа што на располагање би имале, например, 7 компјутери на кои што ќе ги пуштиме овие подмножества и алгоритмот за сечење на ДНК секвенците ќе биде инсталиран на секој од компјутерите. И всушност, сега што се случува, секој од овие компјутери, паралелно, независно од останатите компјутери, значи, ги секвенцијално ги изминува ДНК секвенците и во првата итерација секој од овие компјутери генерира 7 секвенци, бидејќи се 7 компјутери, кои што одговараат на 7 и, да кажеме, позицијата од почетната низа, каде што и се движи од 1 до 7. Значи, потоа одиме на втората секвенца, повторно добиваме 7 под секвенци и така натаму. Значи, ова си продолжува, се додека не се потрошат сите секвенци кои што треба да се обработат. Ако ја проанализираме комплексноста на овај пристап, значи, имаме всушност 7 компјутери и секој од тие компјутери во 7 циклуси, затоа што по 7 секвенци имаме внатре, сега така се погоди, 50 на записи поделено со 7 е 7. Значи, секој од овие компјутери или воркери или сегменти, да кажеме, по 7 циклуси треба да изврши за да ги обработи податоците. Значи, ако претходно нас ни треба 50 циклуси за да ги пресечеме ДНК секвенците, сега ни требаат 7 циклуси доколку станува збор за 7 компјутери кои што ќе ги обработуваат овие
овие PSET секвенции. Доколку бројот на компјутери ни е поголем, например, ако имаме 50 компјутери, во тој случај би ни требал само еден циклус за обработка на податоците и добивање на крајниот резултат. Така да овдека, сега комплексноста на алгоритмот ќе биде оголема од n врз k, каде што е бројот на сегменти или воркери или компјутери, на кои што паралелно ќе ги извршуваме овие операции на пресекување на ДНК секвенците. И она што го видовме предходно, значи решението на сечење, односно генерирање на подмножества од почетното множество и нивно паралелно извршување, е прикажано на овај слайд тука. Значи проблемот беше дадено е множество од кратки ДНК секвенци, значи ДНК стрингови, ние ова множество го делиме на k подмножества. Значи, овие подмножества мора да бидат дисјункни и секој од овие подмножества се пуштаат на K компјутери, независни компјутери, каде што секој од овие K компјутери на него е инсталирана програмата, значи тоа е оваа програма F, тоа е некоја функција која што прима ДНК секвенца и како резултат ми враќа одсечен дел од ДНК секвенцата, значи првите N малечко базни парови од секоја од ДНК секвенците. И како резултат кој што се генерира, овие со црвена боја кој што се прикажани, се всушност подмножества од пресечени ДНК секвенции кои што локално се чуваат на секој од компјутерите. Така да, со примена на ваквиот пристап, значи ние го добивме резултатот, меѓутоа резултатот ми е дистрибуиран на кате компјутери кои што ги користам во позадина за паралелно да ги извршам овие операции на одсекување на ДНК секвенците.